Ова се двете големи печки на Југохром, кои беа изгаснати минатата година поради загадување на воздухот. Најгласна во барањата за поставување на филтри беше граѓанската организација за заштита на животната средина Екогерила, од каде тврдат дека биле оценувани со пари за да молчат и да не реагираат околу повторното рестартирање на комбинатот. Председателот на движењето Аријани Џафери рече дека за случајот ја информирале и полицијата, а планираат информациите да ги споделат и со странските амбасади. Повторно побараа средба со премиерот Зоран Заев. Дуам ти рекуитојм опинионит че не кеми пасур сфида е да мотам да да нуке ми лешуар пе асме че вери не калуар. Елеремо тани. Кауза е Екогерила скур нука жварур нга ветом диса индивид, пор нга вулнети да прекраја масовике читетарве. Прандај лојрат е писта ме тенденца мафиозе, јо че нук до нандалин, пор на мотивојн мос мрапсеми нга мисиони јун. Реагими читетар до тие шуми ашпрен да ишдо шантажи чофт нга Југохроми, апо еден нга чарче бренда Чеверис. На пратеничко прашање во собранието, вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев одговори дека до крајот на годината Југохром ќе се пушти целосно во употреба, но со сите еколошки стандарди. Комбинатот инвестирал околу 900.000 евра за поставување на филтри, а државата финансиски ќе му помогне на собственикот, бидејќи како што вели Ангјушев, учеството на комбинатот во бруто домашниот производ е 0,7%. Мора да се изгради филтерот. При тоа, значи, собственикот на фабриката се соочуваше со финансиски потешкоти и затоа тој успорено го градеше филтерот, но и покрај тоа не се попушти на барањата да тој биде пуштен, односно да фабриката биде пуштена без задоволување на еколошките стандарти. Јас држев повеќе состаноци на оваа тема. Последно, состаноците беа пред еден месец, кога се договоривме со собственикот да тој вложи дополнителни милион евра на веќе вложените средства кои што ги имаше досега вложено. Според властите, печките 7 и 8 произвеле околу 3 милиони тони феролегури месечно, кои на пазарот достигнале вредност од 4,5 милиони американски долари. Според меѓународната берза, вредноста на феролегурите во моментов е 1500 долари по тон. Официјалните мерења на Министерството за животна средина покажуваа дека металуршкиот комбинат Југохром предизвикал 60% од загадувањето во Тетово и Полошкиот регион. Поради тоа, од Екогерила бараат собствениците пред да инвестираат во поставување на филтри, да ја исплатат милионската оштета и да сносат законска одговорност за загрозување на животот и здравјето на граѓаните. Инаку, Светската здравствена организација во 2013 година Тетово го рангираше како најзагаден град во Европа.